Почитувани гледачи, вие следите серијата на предавања «Надеж во тешки времења». Вечерва ќе проследиме последната тема под наслов «Место на вечна сигурност». Замислете двајца млади луѓе во своите 20 години како сечат дрва во деновите на древниот Израел пред скоро 3000 години. Ајде да им дадеме имења Ехуд и Елим, како што собираат дрва за вечерниот оган. Тие зборуваат, се смеат и едноставно зборуваат за еднината. И тогаш се случува нешто. Како што Ехуд безгрижно ја подигнал секирата и замамнал со сета сила, но таа промашила својата цел. Дршката на секирата се скршила и секирата секавично полетела кон врвот, односно кон вратот на Елим. Почнал обилно да крвари и Ехуд не можел да направи многу за да го спаси животот на својот најдобар пријател. Иако тоа бил несреќен случај, Ехуд сваќа дека и тој ќе го загуби својот живот. Таткото и братот на Елим ќе мора да ја одмаздат неговата смрт, така што ќе го земат животот на убиецот. Ако Ехуд, ако не успе да избега во едно честе израелски градови, така наречени прибежишта. Нема време за губење. Ехуд почнува да трча и како што станува се побрзо и побрз, трча побрзо и побрзо да стаса до тој, до еден од тие градови. Неговите бели дробови гораат. Тој трча и се поти. Едвај диши, речи си без див. Нозете го болаат. Неговото срце удира. Пот се слева од челото. Се тера себе си да трча уште побрго. Во далечината слуша глас на конски копита. Елимовиот татко и браќа му се зад петици. Тој знае дека ако не стигне до градот прибежиште, наскоро неговиот живот ќе биде завршен. Совладен од вината поради своето невнимание, поразен од грижите и исполнен со страв, тој брза напред. Во Израел имало 6 такви прибежишта, почитувани пријатели. До најодалечниот таков град прибежиште можел да се стигне за еден ден пешачење. Така биле распоредени во Израел. Ови градови за солништа биле основани со цел да обезбедат место за заштита на поединци кои ненамерно убиле некого. Патиштата што воделе до овие места секогаш биле добро сочувани. На патот биле поставени табли кои упатувале кон градот, а на нив бил изгравиран еден збор, заклон или прибежиште. За овие градови читаме во старозаветната книга на Исус Навин. Еве што пишува. Тие градови беа одредени за сите Израелови синови и за придојдените кои живеат меѓу нив за да избегат таму секој кој по грешка убил човек, за да не умре од раката на одмазникот, пред да излезе на суд пред народот. Исус Навин, 20 глава, 9 стих. Секој поединец што ненамерно ќе убие друг човек, може да побегне во градот прибежиште, да го изнесе својот случај и да биде во безбедно засолниште. Објаснувајќи ги тие градови прибежишта, книгата Патриарси и Пророци има запишано следново. Оној што бегал во градот за прибежиште не смел да губи ниту еден миг. Морал да го напушти семејството и занимањето. Немал време дури ниту да се поздрави со своите најблиски, со своето семејство, со своите најмили. Неговиот живот бил во прашање и се друго морало да и биде жртвувано на таа единствена цел, да стигне до ова безбедно место. На умор не смело да се мисли, пречките не се забележувани, бегалецот ниту за миг не се осмелувал да ги забави чекорите, се додека не се нашол меѓу ѕидовите на толку посакуваниот град. Тоа е цитат од книгата Патриарси Пророци. Кога Ахуд стигнал до градот, вратата широм се отворила и тој бил срдечно пречекан внатре во градот. Внатре во тој град Ехуд нашол засолниште, безбедност и мир и секако светилиште. Каква илустрација за прибежиштето и светилиштето што ни го нуди Исус Христос, почитувани пријатели. Мачени од вина,
нападнати од страв, прогонети од вознемиреност и исполнети со грижи, и ние можеме да побегнеме во место прибежиште нашето светилиште. Градовите за прибежиште биле достапни за сите луѓе. Така Бог создал светилиште, прибежиште, достапни за сите. Нашиот правосвещеник Исус Христос живе денеска во небесното светилиште, место за прибежиште и сигурност за сите нас. И тој не повикува на вера или со вера да влеземе и да најдеме прибежиште, да најдеме надеж, мир, спокојство и слобода од нашата вознемиреност. Навистина, почитувани гледачи, Исус не повикува сите нас, без разлика какви сме, каде сме и од каде сме. Катастрофалните настани можат да го потресат овој свет, настани кои ќе престојат како што се војните, меѓународните конфликти и националните поделби можат да влијат на целиот народ или на цели народи. Земјотресите можат да уништат цели градови, бесни торнада можат да уништат населби, поплави можат да направат хаос во сите заедници, помори, вируси можат да ги уништат посевите, а коронавирусот може да се шири со светлосна брзина низ целиот свет, убивајќи стотици, стотици илјади луѓе. Со текот на времето, нашите срца може да почнат да треперат од страв. Се стремиме кон сигурност, сакаме сите ние како луѓе безбедно место, сакаме да бидеме заштитени од бурите на животот. Кога се чини дека нема место каде да се засолниме, Исус денеска вечерва не повикува да погледнеме со вера во тие, од тие земни трауми кон небесното светилиште, каде што ќе најдеме сила, каде што ќе го видиме неговиот град, град на прибежиште. Пишувајќи им на евреите, апостол Павле не охрабрува со овие зборови. Сакам да го прочитам тој текст. Имајќи го големиот првосвештеник кој преминал преку небесата, Исус, Синот Божи, ние треба да се држиме за исповедувањето на верата. Зашто ние немаме таков првосвештеник што не може да сочувствува во нашите слабости, туку таков кој искусил се, како и ние, освен грев. И така, вели апостол Павле, почитувани пријатели, слободно да пристапуваме кон престолот на благодата, за да примиме милост и да најдеме благодат за благовремена помош. Евреите, 4 глава, од 14 до 16 стих. Исус кој умрел за нас, живе за нас. Тој ги поминал сите искушенија, премрежја и трауми низ кои поминуваме и ние, но во бескрајно поголем степен. Нема ништо во искуството на човекот што тој не го разбира или не го доживел. Тој не повикува сите нас да дојдеме во неговото присуство со вера во небесното светилиште и тука да најдеме, како што вели текстот, милост да ни помогне кога имаме потреба. Дали имате вие, почитувани, некаква потреба? Дали се стремите кон безбедно и сигурно место, место за прибежиште и за солниште? Исус те повикува денеска да дојдеш кај него. Тој едноставно ни возможува директен пристап до Отецот. Централната порака на Исусовата служба како првосвештеник во небесното светилиште дека преку него имаме ние пристап до Отецот. Имаме пристап до Исуса Христа, односно до Отецот преку Исуса Христа, кој за нас посредува. Не постои животно искуство низ кое поминуваме, а кој нашиот првосвештеник веќе него поминал и него разбира. Нашиот првосвештеник целосно не разбира сите нас. Нашиот првосвештеник се поистоветува со нас. Нашиот првосвештеник победил за нас. Нашиот првосвештеник ни простува, не ослободува и секако не зајакнува. Во Посланието до евреите во 7 глава во 25 стих пишува: Затоа тој може за вечно да ги спаси оние кои преку него доаѓаат кон Бога, бидејќи секогаш жив за да се моли за нив. Светото писмо, почитувани гледачи, открива дека секој од нас има град прибежиште. Затоа Бог, како на наследниците на ветувањето, сакаше јасно да им покаже, да им ја покаже својата неизминлива волја
посведочи со клетва та преку две незаменливи работи во кои не е можно Бог да излаже, да имаме голема утеха и ние кои прибегнуваме да се фатиме за надежта што ни е дадена, а која е за наша душа цврсто и сигурна котва и кој влегува дури за завесата, каде што Исус за нас влезе најнапред откако стана вечен правосвещеник по чинот Милхиседеков. Тоа е текст или текстови од Евреите, 6 глава, од 17 до 20 стих. Со вера, почитувани гледачи, ние треба да гледаме во Исуса, нашиот небесен правосвещеник, во светилиштето во висините. Ове зборови на надеж повторно одекнуваат во ходниците на нашите срца. Со вера можеме да се вивнеме во вечноста. Со вера може да живееме во небесните простории со Исуса Христа. Со вера во небесното светилиште можеме да најдеме место за засолниште и сигурност. Вратата е денеска се уште широм отворена. Оди си вино, исчезни страву, тргни се мачнотио, исчезнете грижи, јас сум обкружен со неговото љубов, восхитен од неговото присуство и вкотвен со вера во неговото светилиште. Во Христа е нашата сигурност, во Христа имаме засолниште, во Христа живе во небесните места. Тоа се текстови или размислувања врз основа на Ефесијаните 1 глава, 3 стих. Преку Христа, драги пријатели, имаме пристап до сета љубов, благодат и сила на нашот небесен Татко. Преку Христа ние влегуваме во присуство на Отецот, преку вера во небесното светилиште и тука наоѓаме засолниште. Во сите животни предизвици, ове ветувања наши се. Единиот Бог е твое прибежиште, пишува во Второ Законие, 33 глава, 27 стих. Бог ни е прибежиште и сила, докажен помошник во неволја, напишал псалмистот Давид во 46 глава, во првиот стих. За многумина бев како некој чудо, но ти си мојот силен помошник, вели понатаму Давид во 71 глава, во 7 стих од неговата книга. Како да дојдете до председателот од Американската граѓанска војна, се прашувал еден човек. И еве еден пример. За време на војната меѓу државите, млад војник на војската на Унијата го изгубил својот брат и татко во битката кај Гетисбург. Војникот одлучил да оди во Вашингтон, да се врати назад, за да се види со председателот Линкольн и да го праша за одобрение да замине од војската, за да и помогне на мајка си и сестра си во пролетната сетва на фармата. Кога стигнал во Вашингтон, откако добил отпуст од војната служба, за да ја објасни собствената ситуација, овој војник отишол во Белата куќа, дошол на влезот и замолил да се види со председателот. Чуварот на вратата му рекол: «Господине, војниче, не можеш да го видиш председателот. Зарем не знаеш дека е војна? Председателот е превработен човек. Замени си синко дома, врати се на бојното поле, каде што ти е местото». Младиот војник заминал многу обесхрабрен. Седнал на клупата во паркот недалеку од Белата куќа. И во тие моменти, додека така размислил натажен, му се приближил едно момче кој му рекло: «Војниче, изгледаш многу несрекно. Што се случило?» Војникот го погледнал момчето и почнал да му го отвара своето срце. Му раскажал за братот и таткото кои загинале во војната, но и за тешката ситуација во неговиот дом. Момчето слушало. Објаснил понатаму младичот, односно војникот, дека неговата мајка и сестра немаат никаква помош на фармата. Момчето го слушнало, а потоа изговорило: «Војнику, јас можам да ти помогнам». Го фатил војникот за рака и го внесол на страничната врата од Белата куќа. Очигледно стражерот не ги запрел, бидејќи не ги забележал. Отишле право на влезната врата на Белата куќа и минале покрај неа. Кога се нашле внатре,
поминале покрај генералите и високите чиновници и никој не им кажал ниту еден збор. Војникот не можел тоа да го разбере. Зошто никој не се обидел да ги спречи, односно да ги запре, за да не влезат натре. Конечно, дошле до овалната канцеларија, каде што работел председателот, а малото момче не зачукало на вратата. Туку влегло внатре и го повело војникот со себе. Тука покрај работната маса седел Абрахам Линкон и неговиот државен секретар, гледајќи го планот на борбата кој бил распослан на масата. Председателот го погледнал момчето, а потој војникот и рекол: «Добар ден, Тот, може ли да ми го представиш твојот пријател?» Тот Линкон, синот на председателот, рекол: «Тато, овој војник мора да разговара со тебе». Потоа војникот го изнел свој случај на председателот Линкон и веднаш го добил тоа што го барал. Тот Линкон, синот на председателот, воопшто не требал да моли да го види својот татко, почитувани гледачи. Не требал да чукне на вратата од таа канцеларија. Тој веднаш влегол внатре и неговиот татко бил среќен која го видел. Исус има непоследен пристап кон својот татко и тој не води сите нас за рака, директно кај неговата присутност. Гледајќи на Исуса, ние сме сигурни. Многу е важно каде гледаме во нашиот христијански живот. Ако живееме во минатото, често пати ќе бидеме, почитувани пријатели, исполнити со чувство на неуспех и на вина. Ако гледаме во своите срца, често пати ќе бидеме исполнити со чувство на недостојност. Затоа да гледаме напред во Исуса Христа. Ако премногу се грижиме за еднината, може да бидеме исполнити со чувство на грижа и на осаменост. Гледајќи на Исуса во небесното вечно светилиште, ќе го откриеме вистинското чувство на мир. Со вера се одмараме во неговата љубов, во небесниот град, тоа небесно прибежиште за сите нас. Во неговите раце сме постојано сигурни сега и за секогаш. Затоа, почитувани гледачи, да го насочиме нашиот поглед кон тоа небесно светилиште и засолниште. Во небесното светилиште во кое влегуваме со вера во Исуса Христа, за да најдеме место на засолниште и сигурност во овој скршен свет. Нашиот сакан небесен татко седи горе на престолот, но тој создал место на сигурност и засолниште и на оваа земја. Еврејскиот писател Абрахам Хешел го нарекол Божјата палата во времето. Секоја недела Бог не повикува да го искусиме одморот и да најдеме засолниште во овој свет без контрола. Во таа недела имаме еден посебен ден, а тој е денот саботен. Може да ги поставиме, да ги оставиме грижите на овој свет настрана и да влеземе во Божјот саботен одмор. Во текот на создавањето, со векови пред настанувањето на еврејскиот народ, Бог го одвоил седмиот ден, саботата, како посебен ден за одмор. Првата библиска книга на создавањето еве што вели: «Седмиот ден Бог ги заврши делата своји, што ги направи и си отпочина во седмиот ден од сите дела своји што ги создаде. И Бог го благослови седмиот ден и го освети, зашто во тој ден си отпочина од сите дела своји што ги направи и создаде». Прва книга Мојсеева, втора глава, втори и трети стих. Книгата на создавањето вели дека Бог престанал да работи и се одморил во седмиот ден на крајот на седмицата на создавањето. Прва Мојсеева, 31 глава, 17 стих. Кога ќе влеземе, почитувани гледачи, во Божиот одмор на седмиот ден саботата, како што е наредено во Библијата, во втора книга Мојсеева, во 20 глава, од 8 до 11 стих, ние исто така се чувствуваме освежени. Саботата е оаза во времето, место на тишина, на мир и сигурност во овој подивен свет кој е надвор од секоја контрола. Саботата на прекрасен начин ја представува вечната врска со Бога. Таа се протега од Едемската градина при создавањето до градината која Бог ја направи од овој свет при крајот на времето. Се протега од изгубениот,
обичниот оној рај кој го Бог направил во почетокот до оној вечниот рај каде што сите ние ќе бидеме таму. Потребна ни е таква вечна заштита во нашиот живот. Потребно ни е место кое ќе не увери дека сме во вечна врска со Небесниот Татко. Нам ни е потребно место во времето каде ќе искусиме таа сигурност, место на кое нашиот Небесен Татко ќе биде секогаш покрај нас. Во сабота, почитувани гледачи, може да пронајдеме чувство на одмор и заштита. Торбен Бергланд, стручник за ментално здравје, ги ревидирал студиите од различните извори за влијанието на кризата, особено економската рецесија врз менталното здравје на човекот. Истражувањето укажува на тоа дека овие две обштествени катастрофи водат до голем број депресии, тегоби и самоубиства. Доктор Бергланд додава едно проникливо забележување. Еве што тој запишал. Време е за пауза. Живееме во еден забрзан свет во која секоја секунда е исполнета со активности. Многумина се ангажирани со производство или потрошувачка, речиси во секој момент од животот. Таквиот стил ни остава многумина малку време за размислување, за чувства, говор или врски. Откако многу работи подзастана, треба и ние да запреме, да се запрашаме некои работи, да процениме и да се приспитаме. Не треба да го исполнуваме слободниот простор со она што ни е при рака. Допуштете на мислите да навлезат. Дали го живеам животот кој го посакувам? Понатаму тој вели, кои се вистинските вредности и приоритети на мојот живот? Тоа е јасна причина зошто ни е потребно саботно искуство во времето. Тоа е време за размислување за целта на животот и за воспоставување врска со нашиот Создател. Во сабота, како Божје деца, се поврзуваме со нашите корени. Можеме да растеме и да созреваме. Да, потребно ни е такво вечно место кој ќе ги поврзе нашите животи преку вечна врска со Бога. Почитувани гледачи, саботата не повикува да ги оставиме минливите вредности и да се насочиме на вечните. Саботата не подсетува дека не сме само кожа провлечена преку коските. Не, не сме генетска несреќа, не сме еволирали. Саботата не подсетува дека не сме сами на ова брзинска топка на пепел која јури низ Вселената со брзина од 105.000 километри на час на патот кој води за никаде. Саботата е единствениот подсетник дека Бог не создал и дека слободно може да се довериме на неговата грижа. Тој не повикува да влеземе во неговиот небесен одмор уште сега, уште денеска, да го доживееме предвкусот на небото. Не повикува на однос со нашиот Создател, кој ќе продолжи низ целата вечност. Саботата во реалноста е, може да кажеме, аванс за вечноста. Не чека многу повеќе, а саботата е првата рата. Дали е можно во забрзаноста на животниот исполнет со тешкоти и стресови да го пропуштиме најголемиот Божи благослов? Дали е можно да Бог не повикува на нешто подлабоко, пошироко, повозвишено, што досега никогаш не сме го искусиле, а ние тоа го промашуваме? Дали е можно дека Бог копне да согледаме една нова длабочина на знаење на саботата? Дали е можно Бог да копне да го искусиме мирот оваа сабота? Да се влезе во саботна починка воопшто не представува некое старозаветно законско барање. Саботната почивка, почитувани пријатели, е симбол на нашиот одмор во Исуса Христа. Ние престануваме да го заслужиме спасението со собствени напори. Бог не спасил во Исуса Христа. Ние не можеме самите да се спасиме. Кога Христос доброволно го дал својот живот на крстот, тој умрел со смрт која ние сме заслужиле. Ни дал совршен живот како замена за нашиот грешен живот. Саботата
ние символ на саботата, не е символ на легализмот почитувани. Таа е вечен подсетник дека треба да се одмараме во него заради нашето спасение. Дрводелецот од Назарет направил посебни живеалишта за нас. Има место и за тебе. Таму може да најдеме целосно засолниште. Таму може да бидеме сигурни. Неговата работа е завршена. Тој рекол се сврши. Може да знаеме дека нашиот небесен татко не прифаќа во Христа, зашто ние сме негови синови и керки. Кога се одмараме во сабота, ние почиваме во неговата грижлива љубов. Се одмараме во неговата праведност. Саботниот одмор е символ на искуство на верата во Исуса Христа. Таа е графички приказ на нашата доверба во него. Цела недела ние работиме, активни сме, но седмиот ден се одмараме. Се едноставно вртиме од својата работа кон целосен мир во Исуса Христа. Ние му припагаме на Христа. Не треба да го заработуваме нашето спасение. Нашите животи не треба да бидат исполнити со вина, со страв или тешкоти. Саботата открива чувство на одмор преку целосна зависност од Христа, кој не создал и не откупил. Спасението доаѓа единствено преку Исуса Христа. Ние не го заслужуваме спасението. Не може да го заработиме. Ние се одмараме и го добиваме со вера. Еве, почитувани, уште една причина зошто Бог ни ја дал саботата. Таа ни покажува дека Господ не посветува. Може ќе се запрашате како. Тоа е она што Бог го направил во седмиот ден. Тоа е вообичаен дел од времето, како и секој друг ден во неделата. Но Бог го одвоил овој ден и, вели Библијата, го осветил, го посветил. Преку саботата Бог ни зборува. Сакам тоа да го направам за тебе. Сакам да те одвојам како мое посебно дете. Сакам да те исполнам со моето присуство. Сакам да те посветам. Сакам да ја поделам светоста со тебе. Саботата, почитувани гледачи, не подсетува како сме го развиле карактерот во врска со Небесниот Татко, со Исуса Христа. Саботата е живо ветување за Божета сила која ни помага да растеме преку качувањата и падовите. Преку трагедиите и триумфот во нашиот живот, нас ни треба одредено време да бидеме со нашиот Спасител. Ни треба квалитетно саботно време со Бога кој не посветува. Бог ни помага да растеме. Саботата продолжува во неделниот циклус од зората на создавањето до сега. Саботата почнала уште таму во Едемската градина и ќе се празнува и при обновената земја после второто Христово доаѓање. Тоа е основа на нашето богослужение. Пишувајќи ја последната библиска книга, апостол Јован еве што тврди, односно што запишал. Достоен си, Господи, да ја примиш славата, честа и силата, зашто ти си создал се и според твојата волја постои се и е создадено. Откровение 4 глава, 11 стих. Ние постоиме, почитувани гледачи, преку Божјата волја. Не сме создадени преку случајното согласување на молекулите или уредувањето на односите помеѓу нив. Саботното богослужение е едноставно силно сведочење за љубовта на нашиот Создател, кој ни го дал дарот на животот. Преку пророк Исаија, Бог зборува за времето кога тој ќе создаде ново небо и нова земја. Еве што пишува во книгата на пророк Исаија. Од колено на колено, од сабота до сабота, ќе доаѓаат сите луѓе да се поклонат пред лицето моје, зборува Господ. Исаја 66 глава, 22 и 23 стих. Секоја сабота на новата земја, со радост ќе доаѓаме да служиме со целата вселена. Таткото, Синот и Светиот Дух ќе не водат во симфонијата на славење во Новиот Иерусалим, кој ќе биде град за солниште. Таму за секогаш ќе останеме сигурни. Да, Новиот Иерусалим, почитувани гледачи, ќе биде последниот град
за солниште. Бог може да не охрабри на извонреден начин кога минуваме низ одредени искушенија. Апостол Јован бил прогонет на Карпестиот, пуст остров Патмос на брегот на Грција. Замислете ја неговата осамена ситуација. Замислете ја неговата ситуација под какви тешки услови се нашол. Било одвоен од неговото семејство, од пријателите, христијанските браќа и сестри. Осаменоста често води во обесхрабрување и во депресија. Но Јован, почитувани, не бил сам. Ден по ден го поминувал времето со Исуса во молитва и размислување. Тогаш еден ден го прославил, го преплавил Божјата слава. Господов ангел, вели текстот, слегол од небото и ме открил и днината во неверојатни символи и пророчки слики. Јован ги запишал виденијата кои му ги дал ангело, за да може и ние во денешно време да ги читаме и да се охрабруваме. Тие се наоѓаат во Откровението, последната библиска книга. Овие пророчки откритија покажуваат дека Бог ја има судбината на ова планета се уште во своите раце. Книгата завршува со описот на светиот град, на новиот Јерусалим кој слегува од небото на земјата. Длабоко во своето срце копнееме за сигурност, почитувани гледачи. Копнееме за подобар свет, каде нема тага и жалост. Новиот Јерусалим е нашето сигурно засолниште. Тоа е Божиот вечен град за солниште. Тука во Христовата присутност ќе бидеме вечно сигурни. Пишувајќи за овој град, еве што напишал апостол Јован. И видов ново небо и нова земја, зашто поранешната земја помина и морето го немаше веќе. Тогаш јас, Јован, го видов светиот град Јерусалим, нов како слегува од Бога, од небото, стокмен како невеста, променета за својот маж. И чув висок глас од небото, како зборува. Ете го светиот шатор, светилиштето на Бога меѓу луѓето. И тој ќе живе со нив, тие ќе бидат негов народ, а сам Бог ќе биде со нив, нивниот Бог. И сега оно што е многу важно за нас. И ќе избрише Бог секоја солза од нивните очи. И смрт нема да има веќе. Ни плач, ни пискот, ни ту болка нема да има веќе, бидејќи поранешното помина. Откровение 21 глава, од 1 до 4 стих. Овде апостол Јован го видел завршниот чин на големата борба помеѓу доброто и злото. Злото и гревот ќе бидат конечно уништени. Светиот град, новиот Јерусалим, ќе слегне од небото. Планетата Земја истрошена од борбите, раздорите, војните, природните непогоди, криминалот и болестите ќе биде обновена. Ова земја ќе биде обновена. Земјата ќе биде создадена во едемски сјај. Ова побунета планета ќе стане средиште на новиот Божи свет. Божиот шатор, Божето престојалиште ќе биде на оваа земја. Бог ќе живее со својот народ. Ќе владее љубов, ќе владее радост и срцата на луѓето ќе бидат исполнети со радост и веселба. Болести, несреќи и смрт за секојаш ќе исчезнат. Еден ден, почитувани пријатели, злото ќе го остапи местото на праведноста, а војните ќе се претварат во мир. Болестите ќе бидат искоренети, а твоето и наше и моето тело ќе процвета во одлично здравје. Гревот ќе биде победен и насекаде ќе владе добрина. Сиромаштвото ќе го остапи местото на изобилството. Гаволот ќе биде конечно уништен, а Исус ќе биде господар на сите и цар на сите цареви. Иако злото изгледа многу вкоренето, а гревот толку силен, верниот и вистинскиот сведок, воскреснатиот Христос, владетелот на сите земски цареви, на вистина повторно ќе дојде, а ние ќе живееме за секогаш заедно со него. Еден ден, кога Джордж Макдоналд, големиот шкотски проповедник и писател, разговарал со својот син и го допрел прашањето за небото и верзијата на пророкот за крајот на времето, еве што тие понатаму разговарале. Изгледа предобро, за да биде вистинито, рекол синот, воден момент.
На лицето на Макдоналд се појавила насмевка. Не, одговорил тој. Толку е добро што мора да биде вистинито. Стариот проповедник бил во право почитувани гледачи. Ниеден човечки ум не може ни да сонува како ќе биде крајот на борбата помеѓу доброто и злото и каква ќе биде идната слава. Тоа ни може само да го замислиме, како што вели апостол Јован и Павле, на око, на човечки ум тоа не дошло. Радоста на небото е над нашето разбирање. Тоа е над нашето разбирање. Нашиот небесен татко за нас има подготвено нешто што ќе ги задоволи сите потреби на нашето срце. Најмногу од се ќе бидеме задоволни што ќе живееме со Исуса преку целата вечност. Тоа е извор на нашата радост, извор на нашата среќа. Тоа ја задоволува жета на нашата душа со длабока и трајна љубов која никогаш нема да престане. Ние сме создадени за љубов и низ тие непрекинати векови на вечноста се подлабоко и подлабоко ќе искусуваме неговата љубов. Христовата безусловна љубов е постојана и недопирлива љубов, постојано ќе пронаѓа нов начин во нашите срца да ни донесе радост и среќа. Во нашиот свет ќе откриеме дека за небесното тројство, Таткото, Синот и Светиот Дух, најголемо задоволство е да донесе радост во небесните жители секако. Дали сакате да ја доживеете таа неискажлива радост, среќа без крај, мир над секое човечко разбирање и божествена љубов која се прелева од вашето срце на оние околу вас? Дали сакате, почитувани пријатели, да имате изобилно здравје, безгранична енергија и бескрајна виталност? Дали сакате да го развиете секој дар, да ги откриете безбројните светови, да патувате во големите цивилизации кои никогаш не паднале во грев и кои постојано растат и го слават Господа, да ги откриете новите тајни на Вселената? Дали сакате да бидете во заедница со најголемите умови кои некогаш живееле и да изградите вечни пријателства кои за секогаш вечно ќе траат? Небото не е толку добро за да биде тешко да се верува. Тоа е толку добро што е жива вистина, почитувани пријатели. Сето тоа е подготвено за тебе, за мене, за сите нас. Небото е наш дом. Зошто веднаш не би го отвориле срцето на Исуса Христа и во целост да му го предадеме немо, да ги предадеме нашите животи? Прифатете ја неговата љубов, примете го неговото простување, молете го за сила да живеете нов живот и да радувајте се што како Боже дете еден ден сигурно ќе простојувате во неговата љубов во новите Јерусалим. Пораката е упатена. Ние сме сега на потек, почитувани гледачи, да одговориме: да, Исусе, го отворам моето срце, сакам да бидам дел од небесното царство, да бидам со сите тие жители на новиот свет. Нека не Господ сите благослови, почитувани пријатели.